Ова е грбот на Мартина. Има 12 години и сколиоза која прогресивно напредува. Потребна е итна операција на рабетниот столб во Турција, каде е договорено се, освен парите за хирушката интервенција, која чини 40.000 евра. Полни два месеца семејството не добило одговор од фондот. Дали ќе одобрат средства за лекување на девојчето? Родителите во Грч бројат денови, со граѓаните главно преку естрадата и ликовните уметници од Струмица. Во меѓувреме покренаа низа акции за да се соберат средства за операцијата. Се организираа хуманитарни концерти, аукција на слики, отворени се телефонски линии и жиросметки за донации. За сето време се собраа едва и 4.000 евра. Се организиравме сите по повик на семејството на Мартина. Нормално сите прифативме со голем ентузијазам и со големо срце за да се помогне на Мартина и да се соберат потребните средства. Мислам дека тие не се многу средства за нашата заедница. Можеме, што се вика, ако бидаме сите обединети, дека тие средства можеме да ги собереме и за еден ден. Но еве, упатуваме апел до сите да ги видат телефонските броеви за донации, да ги видат жиросметките за донации и кој колку може, кој колку има да зема да донира и да се помогне. Мартина Стојковска веќе 5 години се бори со деформитетот на рабетниот столб. На почетокот кога била откриена сколиозата, Мартина имала само 7 години, а деформацијата била 28 степени. Сега 5 години подоцна, прогресира на над 105 степени. Покрај сите неуспешни обиди на лекарите во државата да се справат со сколиозата, да го стопираат прогресот и да ја коригираат истата, родителите мораат спасот да го бараат надвор од државата, со што и е потребна итна и неодложна операција во странство, за да може девојчето слободно да дише, да се храни, да седи и да се движи. Деформацијата е дотолку опасна што доколку не се изврши хирушката интервенција на време, може да ја парализира и да доведе до влошување на нејзината здравствена состојба во целост. Канал 5 го побара фондот да се изјасни зошто толку време семејството Стојковски чекаат да се даде одговор на нивното барање, но не добивме повратна информација. Хуманитарните акции кои се организираат за собирање пари за нејзиното лекување симболично се наречени магија за Мартина. Девојчето кое е влюбено во боите на животот и обожава да слика, магијата ја бара во шансата да добие соодветен лекарски третман.